Спорт за крај и ново издание на емисијата Македонија наутро. Во студиото гости се Ана Цветановска и Ставре Ада, нашите нордици, кои што не сакаат да сгрешиме и да ги представиме со некои од другите стилови во скијање. Добро утро, добро додавте во нашата емисија. Имате богата сезона, се вративте од едно големо надпреварување, сега ќе одите на друго. По меѓувреме бевте и на Мавровскиот меморијал. Ќе почнеме со ред. Ставре, ќе дадеме предност на дамата. Ана, прво за она што се случуваше на домашен терен, Мавровскиот меморијал. Како помина, беше четвртокот и средата минатата недела ова надпреварување, па задоволни ли сте од настапот, условите, резултатите? Така е, започнавме со првиот Балкан Куп, што се одржа во Маврово. Тоа исто така представува 59-ти оваа година Мавровски меморијал. На овој настан беа собрани повеќе екипи од повеќе држави. Го зазема второто место, но можеше и подобро, секако за прво место се боравме. Ме фалеа малку секунди, беа во прашање, но вајда не бев задоволна од скиите на трката. Материјалот со кој настапивме имаше мали промени на снегот, на временските услови, затоа имав мала загуба во секунди за прво место. Добро, следниот пат подобро. Да. Ставре, како помина твојот настап, како ќе го оцениш, односно знаеме како помина, меѓутоа како ќе го оцениш ти твојот настап на Маврово со оглед на тоа дека е на домашен терен? За разлика од претходните години кои сум настапил на Мавровскиот меморијал, оваа година можем да го оценам со добар. Не многу добар, но добар. Со тоа што првиот ден го заземав петтото место, кое ми донесе 45 бодови за Балкан Куп, за генералното пласирање на крај на сезона, додека вториот ден го заземав 10-тото место, каде што имав прилично лоши ски, како што напомена Ана, со тоа што не знаевме каква ќе биде прогнозата горе на 1600 метри надморска висина каде е стазата и ски припремани од претходниот ден. Во Маврово е многу тешко да ги погодиш за следниот ден. И тука имавме мала загуба, како што напомена и Ана, за првото место. И јас за да бидам далеку подобар, но ништо не е загубено. Одма после Мавровскиот меморијал отидовме во Хрватска, Равна Гора. Вчера се вративме од таму. Вчера имавме надпревар 10 километри класичен стил јас и жените 5 километри. Со тоа што малку сме послаби во таа дисциплина класика, но извозивме доста добри трки и зазедовме доста добри поени за Балкан Куп. Затоа што оваа година, како што напоменавме во претходната емисија која бевме тука гости, се стремиме на првите 3 места на генерално класирање на Балкан Купот. Да. Ана, вчера Ставре 10 км, ти 5 км, како да не било ништо. Денеска еве тука во студиото на Македонската телевизија. Дали тоа значи дека сте добро, солидно подготвени за оваа сезона? Да. Спремни сме, имаме многу добро, мислам, претходно припреми. И настани што не очекуваат, исто така се стремиме за многу подобри резултати. Идеме на светско првенство за кратко време, за една недела. И понатака исто така продолжуваме со Балкан Купови. Да, не мирувате оваа година по Олимписките игри каде настапивте и двајцата, едноставно сте во полн елан, во полна пареа. Дали е ова што го давате сега најдоброто од вас или има простор за напредок? Секако дека го даваме најдоброто, но може и подобро. Да. Условите за овој ваш сегмент од скијањето во Македонија, има една мала контрадикторност. Вашите патеки, односно патеките за вашиот стил, не предпоставуваат големи инвестиции, меѓутоа ги нема. Така. Сега, колку тоа што ги нема патеките влијае врз вашите резултати кога ќе одите таму каде што луѓето практично живеат на снег? Така е, тоа има многу големо влијание. Голем период сме далеко од дома. Припремите ни се одржуваат во друга држава. Дали на Балканот, но и на Балканот немаше овој период многу снег. Припреми имавме во Италија и во Словенија.
долг период по 30 дена бевме отсутни од дома, за тоа сме подготвени доволно добро, но потребно и тука да се направи таква инвестиција, патека за наши припреми и за повеќе такмичари да има тука, ние да привлекуваме повеќе гости, а не ние да заминуваме од нашата држава во другите. Да, наместо нашите средства да се одлеваат некаде, може тука да се влеваат средства, затоа што, еве, например, родниот град на Ставре, Крушево е место кое што нуди безпрекорни услови за зимски спортови. Што значи една патека за нордиско трчање? Каква е таа, некоја сериозна инвестиција, нешто е спектакуларно или? Па, логички кажано, една патека за нордиско скијање од околу 2,5-3 километри, да се постели асфалт и да се направи онака како што треба по прописи, можам да го ставам на исто рамниште со 2 фитнес зони кои ги гради државата во секој град. 2 фитнес зони или, да не речем, едно фудбалско игралиште. Без трибини. Зборуваме без трибини, без стадион, значи без тие капацитети, туку само игралиштето. Сега, освен што таа патека може да се користи преку лето и преку зима за ваши потреби, може да се користи и за други потреби. Значи да биде економски оправдана и да биде исплатлива инвестицијата која што би се направила. Да. Што се може да се практикува на таа патека? Може на неја да се практикува возење велосипед, може скейтборди, некои во лето, ролање, ролерки, ролшили, слично. Значи сите може пешачење во некоја форма, може пешачење. Има ли услови? На високо. Ги има тие услови, ги има кои тие места ќе услови. ги посочите како? Па, ајде, да не кажам дека јас биде сум од Крушево, но добро, ги има тие услови, ги поседува. Да, друго некое место кај нас Кожув, Маврово, да, Шапка. иако треба да си искачиш со жичара до горе, до повисокото, но мислам дека не е сега да не правиме поголеми разлики, може и негде Крушево. Така, да. Тоа друго место. Ана, што е тоа што ве чека сега на светското првенство? Подготвени бевте за овие настапи предходно, меѓутоа сега на светското првенство, или по олимписките игри, тоа е најсилното надпреварување, доаѓаат многу силни надпреварувачи. Колку за таму сте подготвени двајцата? Како се чувствувате? Припремени сме добро, техника, кондиција, концентрирани сме на најдобрите резултати за најкраток временски период да ги истрчаме и да не заостанеме многу зад најдобрите. Имаме повеќе надпревари, повеќе дена, во различен ден мажи, во различен ден жени. Ќе биде негде од 20 февруар до 4 март светското првенство. Колку настапот на последното издание на Олимписките игри и на овие големи силни надпреварувања придонесува да се стекнеш како спортист со искуство, со рутина, со техника, со знаење, за да можеш еве сега да речеме да поставиме некоја граница од ова светско првенство па натаму до следните олимписки игри, па и на олимписките игри да можеш да дадеш максимум и да не бидеш само статист, туку да бидеш контентер, како се вика тоа, контентер, надпреварувач, конкурент. Придонесува многу искуството што ќе настапиш на поголема сцена, секако е малку повеќе со трема, не можеш да се истакнеш као најдобро, но можеш да истрчеш и да направиш резултат кој може секако да значи многу за Македонија да биде представена на светското првенство и да има повишен надпреварувачи. Да се привлече повеќе млади луѓе од нашата земја. Ставре, велиме светско првенство, голема конкуренција. До каде може Македонија резултатски да оди на едно светско првенство? Може ли да не бидеме аутсайдери и да бидеме во долниот ранкинг, туку со малку повеќе, не е тоа инвестиција, со малку повеќе посветување време на овој спорт да се кренеме погоре на табелата? Едноставно може, да, може. Се е изводливо, но како што напоменавме и претходно, доколку се насочи повеќе државата на онвие индивидуални спортови, затоа што ова е индивидуален спорт, не е екипен спорт,
доколку насочат доста финанси, како што напоменавте, да се стекни повеќе малку внимание и повеќе време да се потроши на овој спорт, би можело и на вакви светски првенства да стигнеме до 30-та и до 50-та позиција. А сега на овој начин не може да очекува државата дека нордиците од Македонија можат да се представат исто на светско првенство како ракомет или да кажеме, ајде, без разлика некој друг спорт во нашата држава. Во екипните спортови кои што се најпопуларни кај нас, фудбал, ракомет, кошарка, одбојка и така натаму, се инвестираат милионски суми, се анимирани многу млади, од кои од квантитетот нели ќе излезе некој квалитет. Вие сте едни од ретките кои што се занимаваат со нордиско трчање и едни од ретките кои што во континуитет се занимавате, а не само кога ќе дојде оној период кога треба да се добиваат стипендии, резултати и слично. Значи, вие сте оние кои што сте од најревносните во скањето воопшто во Македонија. Ставре, што ти очекуваш на ова претстојно светско првенство? Па едноставно ова за мене ќе биде 4-то светско првенство, нордиско скијање, со тоа што имам во мојата кариера оставено зад мене и 2 биатлон светски првенства, но не би коментирал за тоа. 4-то светско првенство, добро позната патека во Словенија, Планица, каде ќе се одржи тоа, ќе имам 3 надпревари, километари 600 класичен стил спринт, потоа тим спринт заедно со мојот колега Дарко Дамјановски, поранешен олимпиец, ќе представиме нашата држава и 15 километри слободен стил, со тоа што по мене и со тоа што знам за колку сум спремен, на 15 километри се надевам на многу подобар резултат од претходните надпреварувања, од олимпиади, од претходните светски првенства, европски првенства, со тоа што како што напоменав, поминавме околу 20 дена во месец јануари во Планица, Словенија, ја трениравме таа патека, добро ни е познато, но сепак не би кажал дека ќе бидам 25 или 30, со тоа што, како што напоменавме, тука е силна конкуренцијата. Да, и сепак ова е кај нас непопуларен спорт и доволно е што не има таму, доволно е што се вее знамето, доволно е што знаат за Македонија, со оглед на тоа какви услови имате тука. Ана, по ова светско првенство, да, ќе има купови во меѓувреме, меѓутоа Олимписките игри ќе бидат фокусот на вниманието. И Балкан купот ќе биде фокусот. Па да, куповите за собирање бодови, за резултати, за самодоверба, затоа што спомена дека малку трема имате на големите надпреварувања, тоа е пред се поради малиот фонд на надпревари на големите настани. Тој настан не се случува, например, за мене и за надпреварувачи од Македонија, кои нередовно немаат одржано такви настани. За мене светски ќе биде светското првенство ќе биде второ на кое ќе настапам. Претходно 2021-та имав во Германија Оберсдорф надпреварувано. 40 и нешто, 42-3 жени, со кои имавме надпревар, на тој настан 17-то место освоив. За мене од тука исто така започна нешто, некоја нова мотивација за секоја нареден надпревар, да бидам се повеќе и повеќе прво мотивирана и се разбира поискусна, нели, со секој настап, Добро, во спортот веќе нема тајни, во техничката и физичката подготовка, па ќе кажеме дека голем процент има улога психологијата и условите што се нудат за развој на спортот. Олимписките игри, кажавме дека ќе бидат главниот фокус. Дали имате услови, финанси, можности да се подготвите? Сега за овој период имаме доволно, но понатака секако очекуваме да имаме поддршка повеќе и од агенција, и од Македонски олимписки комитет, понатака и од други спонзори, ако со оглед на тоа што сте вие во рангот на најексплоатираните, најприсутните, не би требало да биде проблем, нели, стипендија или нешто да добиете со цел да можете да се... Има, но секако потребно за понатака повеќе. Така. Еден завршен збор, Ставре, за
она што ве очекува по светското првенство до Олимписките игри? Па едноставно Олимписките игри не се така далеко, но не се и така близко. Има уште цели 3 години, но после ова светско... знаеме, циклусот си трае, 4 години мора да трае. Веќе од јуни 2023 почнува Олимпискиот циклус, на оние летни надпревари, потоа зимски. После светското првенство сега до 25 март некаде, 30 март, имаме уште 3 до 4 Балкан купови, каде што ќе настапиме можеби во најдоброто свето, затоа што секогаш изминатите години кои се зад нас, почетокот бил малку тежок, почетокот првите 2-3 Балкан купови додека влеземе во на шема како што треба, влеземе во ритам. Така да после светското првенство очекуваме да влеземе во оние први 3 места и да ги надополнуваме оние загубени бодови сега на Мавровскиот меморијал. Ана Цветановска, Ставреада, македонски нордици, постојано присутни на големите надпреварувања последниве години. Ви посакуваме така да биде и во наредните, додека ве држи мотивацијата пред се, а потоа и физички, и телото, умот и енергијата. Благодариме што одвоивте време, посакуваме многу среќа и успех на светското првенство, па се гледаме кога ќе заврши сезоната повторно тука да сумираме се она што се случи во оваа надпреварувачка година. Благодариме уште